сега погледнете да видите колко е унищено. Ево, това е засечение. Ево те. Това е засечение. Това е засечение. Това е засечение. По цели 45 години лозарска работа, Славе Ристов од Карбинци е разочаран од лозието и државата. Причина се мразевите од пред две години, кога 70% од лозието му измрзнало. Две години од мрзнењето и утврдената штета, Славе од државата се уште не ги добил ветените пари. Имаше комисија формирана, доваѓаа, проценуваа, поднасаме документи за оштета. Нима оштета, нема ништо. И слушам го министерот за земјоделие, вика дека ќе исплатат се. А кога ќе исплатат, не сум сигурен, не знам. Важно е. Колкава е површината, целото ли лозе е зафатено? Па целото лозе е зафатено. Они знаат. Документите са кај ни министерството. И штетата беше проценета на 70%. Не 70%, нема ни 7%. Ништо не е исплатено. Очекуваните пари за Славе биле пресудни, за тој Соелан како некогаш повторно го подигне лозието. Па ја очекувам да се реши проблемот и да се исплате на луѓето, барем да можат нешто да обновуват. От ја две години го више исправам лозието, ако ми беа да деле пари, оштетата, јас ќе направиш и друго лозе, ако сам 68 години. Ќе има човек волја и да работи се, сега нема волја ни да работи ништо. Оти од сите страни го тепат само земјоделецот. Однеси гројзе, на гројзето ти смет. Ова е тепат. Тука на земјоделието трошкове, препарати, 300 чуда, значи до тај степен дојде што више луѓето не може да. Иако разочаран, Славе постојано се надева дека државата во последен момент ќе му ги исплати парите. Во спротивно, тој во својата намера е одлучен. Колку не се преземат некои мерки, сериозни мерки, ниго нема ни ја да го работам. Ќе фанам тоа, ќе изорам, ќе уништам и стубовето и се, и толку ќе биде одвоено, ако е било за пример. Едноставно треба да сванат више Министерството за земјоделие и владата, дека мора да почне од почетокот да мисле што треба да работи. Иако лозието на Славе, кое некогаш било најдобро во Карбинскиот регион, тој го подигал цели 17 години. Пред измрзнувањето од него берел повеќе од 20 тони грозије. Сега бербата е сведена на само 5 тони. Случајот на Славе не е единствен во Карбинскиот регион, каде поради доцнење исплата на штети од државата, лозари и овоштари предвреме креваат раце од насадите. Ки има ли кој да ги слушне и предомисли во намерата, е неизвестно. Но со ваков однос, разочарување сигурно ќе има уште.